casa per l'Elisabetta. Mamma mia, che prudezza, è tutta fiera e porta gonna stretta. Mamma mia, che pupetta, è il più bel fior sbocciato a primavera. Il suo visino di biancaneve, pupetta mia, ti voglio tanto bene, sei la più bella pupetta d'amor. Se passa per le vie Elisabetta, mamma mia, che pupetta. È il più bel fior sbocciato a primavera, il suo visino Biancaneve, pupetta mia, ti voglio tanto bene, sei la più bella pupetta d'amor. Se passa per le vie Elisabetta, mamma mia, che pupetta, oh mamma mia, che pupetta, oh mamma mia, che pupetta. Oh, mamma mia! Se passa per le vie Elisabetta, mamma mia, che pupetta, è tutta fiera e porta gonna stretta. Mamma mia, che pupetta, è il più bel fior sbocciato a primavera. Il suo visino di biancaneve, pupetta mia, ti voglio tanto bene, sei la più bella pupetta d'amor. Se passa per le vie Elisabetta, mamma mia, che pupetta. Скопските голуби таа неделна горештина, тоа изгор лето во јули, не сакаа да летаат. Ги беше фатила мрза и не им се излегуваше од ладовина. Мојот Петко, јабанџијата, се беше собрал и како да му беше доста од сите такли што ги изведуваше на небото. Се правев важен пред момето на кое му ветив дека ќе му покажам како летаат голубите јабанџији. За да не биде поубаво, од дома украдов сладко од ружи. Тоа се јапнуваше од него и не велеше ништо. Бев задоволен што сум до него и што им правам иле на Митуш и на Ацо Хирошима. Единствено ме загрижуваше Петко јабанџијата, Петко виртуозо, мојот Петко шампионот, што не сакаше да лета и да направи една такла за моја љубов, за да можам да им прикажувам на моето моме и на моите маџирмаалци. Тоа што Петко јабанџијата не сакаше да лета и да прави такли, подоцна се покажа дека било многу лошо предскажување. Така започна неделата изутрина во Маџирмаало во јули 63-тата. Горештина како подвршник. Маџирмаало мирисаше на сладко од ружи и на турлитава, што туку задомените моми покажуваа готварски мајсторлаци. Косите им беа собрани и се уште замрсени од ноќните милувања во малите сопчиња 3x3. Готвејки турлитава воздивнуваа и со трепет ги чекаа ноќта и сопчето 3x3.
што не беа задомени, беа на плажата кај железниот мост. Од маджирмаалските мануци ги вардеа мајките и бабите, за секој случај, да не им летне кроце погледот. А мануците маджирмаалски беа доктори за крадење женски погледи. И нешто друго. Кој може да го запре погледот на судбината, велеше јајче голубарот. Стрела и пробива и кога чиниш дека низ тебе гледа. Само једном се љуби, све друго е пролазна ствар, разбираш, малечка моја, подпевнуваа маджирмаалци со Иво Робич, мамејки го собствениот трепет. Кој можеше да мисли на друго во таа неделна горештина како подвршник во маджирмаало, освен на љубов? Мисли врача и сватко свача, само једном се љуби, и таде срце изгара, кад се тај плам изгуби, тади престаје сав чар. На матка имаше полно изледжи, скопските континја и мануци со нивните друшки, скопјанчиња и скопјанки. Маджирмаалките мешано, послободни и стегнати. Дебармаалките интелектуалки. Воднјанките шетани и прешетани. Чаирчанките домакинки. И днината беше нивна. Така зборуваа на првомајската парада и се уште спомените од тие видувања се носеа во срцата и на излетите на матка и нерези. Свет никогаш не бев видел. Се личеше како на бајка. И изгледаше дека на сите им е многу убаво. Насмевки. На камионот имаше рудари и рударска вагонетка. Претураа од вагонетката. Тон и јаглен произведен од срцето на земјата, за да не грее кога ќе ни студи. За нив зборуваа дека ја работеле најтешката работа, ама била многу благородна. Беа млади и среќни. Имаше големи испишани букви. И днината е ваша. Љубов за работнички и за вардар. Првиот го носите длабоко во себе, со постојана воздишка. Со другиот се гордеете. Јужна трибина на моето детство. Чичко Ацо велеше за работнички. Работнички мора да победи, зашто правдината е секогаш на страната на работничката класа. Таа мисла секогаш ме тешеше кога губеше мојот работнички, зашто знаев дека правдината е на негова страна и дека секогаш судиите се криви. Многу подоцна, години потоа, сватив дека не било така. А вардар? Со него се гордеев кога ќе ја тепаше Звезда или Хајдук. На Динамо секогаш му земавме мерка. Со Партизан секогаш нерешен. Јужна трибина, 10-ти ред, веднаш под централната ложа, средина. Се дерев по судијата и по гостинските играчи како магаре. Потоа цела недела бев мирен бајче. Припомнување на браќата Макара, Војче, браќата Мојсови, Дончевски, Шпакла, Божиновски, Гјош, Скубе, Дојчин, Джина, Мечка, поздрав за Урош, браво мајстори, Скопје никогаш нема да ве заборави. Зимата пред изгор лето како подвршник, во Скопје беа во мода громби капути. На Корзо имаше толпа свет. Во култура играше продавачка на Темјанушки со Сарита Монтијел.
Филмот одеше на карта повеќе. Скопјанки излегуваа од салата со шамичиња враце, а скопските мануци ги тешеа гушкајки. Да бидеш шиткач и да имаш карта за Сарита Монтиел беше привилегија и сигурно ќаруваше женска. Пред Младина и пред Вардар, Чишко Патре продаваше вруки спорија. Под кошницата држаше топли цигли да не се изладат. Од 10 кино утро и од 4 за војска и за копилјана, а од 6 за заљубени и за интелектуалци. И едните и другите грицкаа спорија од Чичко Патре. Потоа на игранка во Поштенски, то 9. И после правец дом. Da quando l'ha messa in pena la catella si inghiozza la sua chitarra nel chiare di lui Manuela Manuela se nella tua casa modesta tu stai così sola Две деца на плоштадот се сликаа крај новогодишната елка на која пишуваше Среќна нова. Прогнозите беа дека годината ќе биде берикетна, дека петолетката успешно тече, дека ќе се родат многу здрави скопјанчиња, дека на камениот мост ќе се постават нови светилки, дека во офицерски ќе има повеќе матинеа, дека на трите телевизори во Маџирмаало помалку ќе има снег, дека тетка ми велика ќе се омажи, дека Радио Луксембург полесно ќе се фаќа, дека... А потоа Вардар донесе вода како никогаш дотогаш и сите прогнози Баба ми Даница, Господ нема што да ја прости, зашто немаше гревови, нека ја е лесна земјицата Скопска,